Почитувани медиуми, јас сум Фантом од Сдруженијето на Граѓани Фантом, а ова позади мене се Фантоми исто така од Сдруженијето на Граѓани Фантом. Ние имаме огромна чест и задоволство денес да подпишаме фантомен договор со господинот Зоран Заев, за кој искрено сме уверени дека и тој е еден од нас фантомите потајно во душата. Ние со овој фантомен договор сакаме да најавиме дека како еден од неголемите сдруженија на граѓани со над 500.000 поддржувачи и членови, дека сме веродостојни да бидеме дел од власта и за таа цел ни наредниот период ќе свикаме Основачко собрание, ќе формираме и ние партија, а нашето мото ќе биде 500.000 фантоми. И се уште нема паркинг место во Скопје, исто така објавуваме дека ќе настапиме на изборите во коалиција со СДСМ Фантомска на господинот Фантом Заев. Според овој договор, ние се изборивме фантомите влезат и да бидат дел од уставот како дел од народот и исто така ќе имаме еднакви права со сите останати народи во Република Македонија. Ние исто така се залагаме и за слободни паркинг места, бидејќи покрај 500.000 фантоми, сепак на крај нема кај да се паркираме. Единствено повеќе право од нас ќе може да имаат Заев и Шекеринска, но се согласуваме со тоа. На Основачкото собрание кое ќе се одвива во фантомската атмосфера, ние ќе го избереме председателот Фантом, а додека пак Благојник ќе ни биде вам добро познатиот Вице Фантом. Но тој пред да стане еден од нас фантомите треба да положи TOEFL, за да би можело лесно да се разбереме. Ние исто така го веруваме господинот Заев дека еднаш ќе му бидеме верни него, а еднаш на Вицето. Но како што кажав, сепак Вицето мора да положи TOEFL. Би сакале да ви најавиме дека идниот период почнуваме со нашите активности, а првата наша активност ќе биде модна ревија на кој членовите фантоми на нашата партија ќе бидат облечени во парчиња облека на Радмила Шекеринска. Сметаме дека тоа ќе привлече големо внимание, бидејќи никој до сега во Македонија не видел толку скапа облека од близко. Ревијата ќе се одржи во Монденско место Сивота на јахтата Ада, а можност за изјава ќе имаме пред грчките медиуми. За крај, нашето финално барање ќе биде откако ќе ја внесеме во власта СДСМ со нашите 500.000 гласови, Заев и Шекеринска да ја признат Македонија под уставно име, а граѓаните на Македонија да ги наречат македонски народ. Ова ќе биде тешка мисија, но како барањето од 500.000 граѓани, веруваме дека ова ќе се оствари. Ви благодарам. Благодарам ви на сите фантоми. Најдраго ми е што оваа коалиција и партија, Вицето ќе биде благајникот и он ќе ја собира членарината. И он во школото секогаш сакаше да биде благајник. Уште тогаш сакаше Порше да вози. Со тешко срце ќе мора да кажам дека како и секоја коалиција, така и оваа ќе треба да се преговара за некои работи во случај за тоа да ја признаеме фирм под уставното име, а граѓаните да ги наречеме македонски. Народот ќе мора првин да опрашаме чадорот, па после да видиме. Благодарам ви уште еднаш.